Ќе градиме по план за да обезбедиме инфраструктура за сите граѓани во општината, затоа што секој заслужува подобра животна средина. Ова беше главната поента на пресконференцијата што ја имаше кандидатот за градоначалник на Кочани, поддржан од СДСМ, Николчо Илиев, при што главен акцент стави на решавањето на актуелните проблеми во сообраќајот, како и на намалувањето на разликите во инфраструктурната изграденост во сите населени места во општината. Ќе ги намалиме разликите помеѓу градските и селските средини. Како еден од главните инфраструктурни проекти ќе биде воспоставување на нов сообраќаен режим и асфалтирање на сите улици. Почитувани сограѓани, сите многу добро знаеме дека актуелниот сообраќаен режим во Кочани е нефункционален, а некаде и целосно блокиран и закочен, како и денес. Денешниот динамичен тренд на живот има потреба од регулирање на сообраќајниот режим. Затоа ќе понудиме нов начин на регулирање на сообраќајот во Кочани, преку изградба на сообраќајни мостови кај џамијата, Монополски бавчи и во населбата Оризари, кај местноста викана Витоша, како и изградба на кружен тек кај двојниот мост. Исто така во нашата програма имаме предвидено и изградба на катна гаража, со цел да се регулира паркирањето по градот. Илиев рече дека со проектите што веќе се зацртани, ќе биде олеснето движењето на сите учесници во сообраќајот, а безбедноста ќе биде подигната на највисоко ниво. Драги мои сограѓани, ова се само дел од проектите кои ви ги прикажуваме. Имаме уште многу, како што се изградба на старечки дом, реконструкција на градскиот парк, гасификација на градот, изградба на младински центар, изградба на детски градинки и многу други проекти. Почитувани сограѓани, се надевам дека ќе ја имам вашата доверба за да ги реализирам овие проекти, со кои преку градење по план ќе го подобриме животот во Кочани и Кочани ќе ја направиме отворена и услужна општина за сите. Претставувањето на предизборната програма преку пресконференции ќе продолжи и во наредните денови, најави Илиев, со што пред граѓаните ќе се претстават определбите општина Кочани да добие подинамичен и порамномерен развој.